Најбитно, вака се, како најмлад градоначалник во државата, да ви кажам, да си знаете за понатака во животот, луѓето најчесто гледаат така малку со доза на резерва према млади луѓе. И секогаш, нели, постариве ни викаат на младите: „Иднината останува“, ама кога сакаш нешто ти да превземеш, ти вика: „А, па чекај, имаш време, млад си“ и слично, и така и мене ми беше. Кога се кандидирав за градоначалник на 28 години, дали може овој да биде градоначалник, што знае он на 28 години, млад и слично, ама тоа те мотивира баш да им покажеш дека баш зашто си млад, знаеш, учен си, имаш волја, имаш енергија да направиш нешто, и сега после година и пол вика: „А, па добар е, па не е лошо, па добро тераме, има идеи“, сега од млади луѓе се очекува и понапредни идеи. Јас верувам дека особено вие сега што сте ни гордост на општинава, како првенци на генерации, највеќе може да направите понатака. Во Орци. Билингвални или? Изгледа одлично. Супер. Мајка ми во Орци има учено. Исто? Да. Супер. Ја исто во билингвално Орци. О, браво. Ако, битно сега тука слободно време, низ маало, низ населба, најубаво, од 8 према 1, а после ќе видите, памтете ми го муабетот, најдобар распуст е од средно кон факултет. Факултетите не почнуваат баш на 1 септември, некогаш октомври, некогаш може и 15 октомври да фати.